Нов успех на меѓународен план постигна младиот гимнастичар Антонија Јаношевиќ, член на клубот за гимнастички спортови Кочани. На седмиот меморијален турнир Лаза Крстик и Милица Джелатовиќ, што се одржа во Нови Сад, Република Србија, кочанскиот спортист го освои второто место и сребрениот медал. Тој се надпреваруваше во повеќе бој и со постигнатиот резултат се стекна со право за настап во финалето, при што на коњ со рачки беше четврти, на разбој го освои петото место, а на вратило беше седмопласиран. Резултатот е уште позначаен ако се знае дека конкуренцијата беше голема, со оглед што учествуваа над 240 гимнастичари од Хрватска, Словенија, Србија, Босна и Херцеговина, Бугарија, Франција, Данска, Германија, Малта, Јордан, Романија, Унгарија и Јужна Африка. Покрај Јаношевиќ, Македонија ја представуваа и неговата клубска колешка Јана Николова и уште еден гимнастичар од Битола, кои поради силната конкуренција не успеа да остварат повисок пласман. Со одигрувањето на првото коло по турнирски систем стартуваше и правенството во младинската ракометна лига на Академијата Металург во источниот регион. Машката екипа на Младинец од Кочани од генерацијата 2002-2003 на стартот забележа одличен успех, совладувајќи го домашниот тим Брегалница со резултат 20-13. Женската екипа на Младинец пак во ова коло беше слободна, така што ќе го чека следниот круг за да го одигра првиот надпревар. Покрај нашите ракометари, во лигата се надпреваруваат уште 5 екипи, меѓу кои и Торо Спорт од Виница. Виничани на стартот загубија од Тиквеш од Кавадарци со 13-6, додека екипата на Торо Спорт од генерацијата 2004-2005 беше поуспешна од своите клубски колеги и ја победи Брегалница со 10-4. Следниот турнир во рамки на второто коло од ракометната лига Металург ќе се одигра во Македонска Каменица.